се случи исторически момент. Председател на Америка стана Доналд Трамп. О, Господе, значи работата не е на арно. Бела, ништо посебно нема да се промени. Доналд Трамп е човеч. Ей, Господе, кој би поверувал? Се си мислам дека стварно ќе кажат дека е скриена камера. Америка е земја на реалните шоу, а ќе станеш еден ден и ќе речат ова е само шега, мапнете и на скриената камера. Валјда не мислевте дека Доналд Трамп ќе стане председател на Америка. Но не, стварно е. Мислам, не дека Хилари беше па некој избор, онака, ама Доналд Трамп бе, да видиме. I will be the greatest jobs president that God ever created. I tell you that. Чекај сега, Трамп не беше оној што имаше некое шоу на телевизија за градење или не знам таму за шо беше? Мислам, кај нас меѓу првите реални шоуа што го дава на телевизија. My name's Donald Trump and I'm the largest real estate developer in New York. I own buildings all over the place, model agencies, the Miss Universe pageant, jetliners. Види, Доналд Трамп да е председател на Америка едноставно не се поставуваше како можно прашање, мислам. Луѓето си правеа шега на негова сметка дека е возможно тоа. Тоа е исто, например, како сега да речеш дека Ким Кардашијан ќе биде председателка на Америка после 10 години. Еве, за почеток, например, ајде види му ја фризурата. Мислам, види, на шо личи, Господи. После Црнец, председател на САД, редно беше жена да биде. Мислам, тоа се очекуваше. Но на крајот, председател на САД не е Црнец, не е жена, туку портокалов представник на индијанско племе со чудна фризура, фрик, милиардер, со некои фриковски идеи. И тоа се случи. Хело, 2016 година, окей? Ама целата причина зашто го зборувам ова. Тој ист Доналд Трамп го разбранува гласачкото тело и во Македонија. Е како македонците се поврзани со Трамп? Тоа мене ме чуди. Сега демек, тој на Америка е председател и тој ќе се одрази кај нас некако? Не, не, пријатели мои. Збесна луѓе во наши по Трамп. Значи, толку возбуда не се произведе кога Ѓорѓе Иванов стана председател, колку сега со Трамп. Мислам, прво, познати фаци му честитаа. Например, еве градоначалникот Коневски, Ивица Коневски, испрати честитка, честитки за изборот на Доналд Трамп за председател на САД. Македонија вечна. Зошто Македонија вечна? Јако е кој ќе се идентификуваш, како да се знаеш бе, па дори на Фейсбук тагиране, како Трамп, а долу пиши Македонија вечна. Зошто побогу Македонија? Демек Трамп ќе се бори за Македонија, но ти поима нема кај Македонија, него интересира, мислам, нема капацитет за... Да знае кај е, но Трамп знае кај е Србија. Нисмо уопште причали о политици, причао е лепо о Србији. Он је био опчињен лепотом Ане Ивановић и говорио да је то најлепша жена на свету. Не го интересира Србија. Не, го интересира Ана Ивановић. Преако! Е, јас да сум еден председател, вака ќе се заебавам. Цел состанок зборал за Ана Ивановић. Мислам, зашо би изборал друго нешто, појма нема кај, нишо е. Но барем за едно нешто треба да бидеме горди. Првата дама во САД е Меланија Трамп! Да ја видиме нашата Меланија Трамп. Она што малкумина го знаеле за новата прва дама на Америка, Меланија Трамп, е дека има југословенско потекло. Односно, низината родна земја е Словенија, каде на една забава во 1998 година се сретна со Доналд Трамп. Таа во тој период била дел од Трамп Модел Менеджмент. Нивната врска пред медиумите ја официализираа 6 години по нивната прва средба. Да, родена во Словенија од некој помало градче. Еве ексклузивни снимки од Лјубљана и изјава од човекот кој организирал журки додека Меланија Трамп студирала на архитектонски факултет дури една година. Она е била у принципу врло затворен тип. Она е дошла на журку, сви смо ја виделе, мислам, страшно е била лепа. Она е села тамо и за 3 сата она е како проговорила едно 5 реченица. Многу ми се познати вакви женски. Таа е преака, таа е пресекси и таа нема потреба да зборува. Таа има неколку варианти да го помине својот живот многу добро. Да продолжи понатаму да биде преака и пресекси и презгодна и да не се мажи, а да се вработи во телеком, некаков пример, и да е пиар за дебела плата, цел живот. Но нашата Меланија, Мели, еве на Галено ќе викаме Мели, имала, Мели ја знае старата формула за успех. Да слушнеме. Ако нека девојка, значи била лепа и хтела е нешто да успе,
Она е требала да ја чуи иностранство. Кој е другиот спас? Да се мажи со бизнисмен во државата. Тој ќе ја стави да е газдарица таму на некоја фирма и да им се понаша на вработените. Или, например, да се мажи со некој од диаспората и таму пола живот да учи јазик. За на крај пак да ми е тањери таму по светот за джабе, а и лепотата джабе, и сексипил и се джабе. Таму нек да се забаде. Мислам, во сите овие ситуации, нашата Меланија ќе има пари. Но таа си поставила многу високи цели. Да видиме. Добро да га е ухватила, мислам, тоа веројатно е врло тешко Трампа ухватити. Си го фати, бе. Си имаше шанса, си го фати. Исто така се испитувавме тоа кои се лошите варианти кои може да се случат на една прејака женска која се родила на Балканот. Прво, да гледа сексот и градот, и цел живот да оди таму по дискотеки, да мисле дека сите гледаат во неа, за на крај да заврши таму на диазепами и во депресија. Исто така да се мажи за политичар кој за една година по бракот паѓа од власта и 10 години е во позиција. И джаби, и лепота, и се. Исто така може да стане пејачка, да има само еден хит во цела кариера, на Цветници, пример, и на крај да заврши таму во некој матни кафанчиња, во некој барчиња, кај што пее за бакшиш и да ја ремета таму некој дебели пијаничишта со замастени мустаќи. Ова се само неколкуте лоши варианти кои може да и се случат на Меланија. Но нашата Меланија Трамп стана првата дама во Америка. Трамп сепак не стана председател на Америка така случајно. Тој почна да вработува и македонци. Значи, Америка вработува во Македонија. Веќе велешени заработуваат и по 5000 долари месечно, работејќи за Трамп. И еве една изјава така. Дека прават заработки преку интернет, позвали. Многу пари се прават. За што најчесто објавуваат, знаеш? За сајтови, за политика. Си работат дечките, бе. Но Трамп исто така пушти и поздрав за дечките од Велес. Еј, преку Твитер те спомнува во моментот највлијателната личност во светот. И ти имаш 15 години, уживаш. Мислам, што по-шокантен наслов, толку по-добро. Така барем пишуваат по медиумите дека македонците работеле со шокантни наслови. Мислам, тоа е таа машинерија, тоа е таа пропаганда. Еве неколку најави во вести кои сигурно палат. Пример, наслови кои се поврзани со Македонија. Еве, против Трамп. Тоа е тоа. Трамп доаѓа во Скопје. Од кабинетот на Трамп најавуваат дека Трамп има намера да ја посети Македонија и да стави крај на вештачки предизвиканата криза. Или Мелани од Словенија, Трамп од Македонија. Информација која се крие стотици години. Од каде е потеклото на Трамп? Подвадена нова вест. Може да продолжи како продолжение на претходната вест. Трамп доаѓа во Мариово. После разговорот со претседателот Ѓорѓе Иванов, тој дефинитивно е решен дека ќе гради хотел со 5 звезди во Мариово. Или Трамп повеќе од Сорос. Нема повеќе шарена револуција. Нема повеќе криза. Трамп и подаде рака на Македонија. Или Хилари шири омраза, а Трамп не знае политика, но знае што е човечност. Некако вака, пријатели мои, функционира пропагандата. Еден факт дека Доналд Трамп е тоа дека троши пари, пишува статуси на Твитер, освен што ги спомна велешани кои работеа за него, кој уште спомна Трамп? Еве ги неговите твитови поврзани со Македонија. Еве, пријатели мои, што току ни престигнаја, македонците се најдобри работници, но не ти благодарам што менаджираш со мојот брод, исто. А, еве, исто Калиопи, само напред со тебе сме, хаштаг Евровизија 2016. Еве кој лобира. Еве кој лобира за Калиопи да оди на Евровизија. Се е јасно, пријатели мои. Значи, за Ноне, ДНК, браќа, вајда мисли на Панчо, ова браќа, добрите хитови надалеку се слушаат. Еве кој ја слушал музиката на ДНК. Еве кој стои зад вас. Добро, добро. Друг пост, Заев ќе гориш во пеколот. Грујо, брате, со тебе сме. Оф, мори мајко. Маја Вукичевич, те молам, врати се, не достигаш на македонската музичка сцена. Трамп, на шо си? Сме смени го дилерот. Која беше Маја Вукичевич, бе? А, добро, мислев дека не е пејачкова, нема везе. Ѓорѓе, дојди на ручек во белата соба, ќе ти намигнам. Ајде, доста е со Трамп. И еве, нормално, на крајот останува вклучувањето од телефонските јавувања, пријатели мои, јавувањето. Еве, во моментот. Повелете, ало. Добар ден. Добар ден. Ајде, честито. Молам?
Честито и со среќа нека ни е. За, молам, за што со среќа? Вековит да ни е Трамп. Кој? Ебе, си, сите бе сте против него, против Трамп. На крајот ви дојде крајот. Не, на кој? Не ве сваќам, за кој ни дојде крајот? Јас, не... Вас ви дојде крајот, сега джабе ви е, ни Сорос поќе пари не ви дава. Ојте сега шарена револуција на Трамп да му правите. Ајде... Е, не може така, да земите балоните со боја од Сабајле и фрлајте. Ама чекайте... Погрема та куќа. Значи, јас не бев за Хилари, вака па да ми збораш ти мене, не те сваќам, шо е ова сега? Како да е па Трамп, бе? Со фантоми? Ове, кој фантом... Зашо збораш? Кјути! Тебе ти зборам, кјути! Од канала да не гласаве за Трамп. Со сендвичи да не го изгласаве. Шо ќе смислите сега? Ги знаеме ние тие црни сценарија и тие мрачни сили. Ама бе молам, смирете се, а да не се вмувате од некоја клиника, народ, што е проблемот? Народ на 11 декември ќе одлучи за кое. Аха. Не, јас не можам да ве сватам, не сум ја за Хилари, па вака да ми збораш, ми на ми објаснуваш ни... Косме ке 11-ти нешто друго сакам да кажам. Што? Пред некој ден бев во Дежаву на Српско After Work Party. Аха. Undercover бев. Утиас рокерс. Што да? Втори сербомани колку имаме во нашата држава? Сербомани и мафијаши. Аха. Од кои двајца мафијаши вистински беа, другите ништо не пијат и претходно за пуриси ги потроша парите. Добро ви благодарам за информација. И после, само еден предлог имам. Да? Да после тоа што го видов, сакам на 11-ти да се додај на ливчињата за гласање председател на владата на Република Србија Вучич, ке тепа. Не. Вака, да, еден мал совет само да ви дадам. Имам неколку броеви од психијатри кои се испишани на екранот. Контактирајте ги и мислам дека ќе ви помогнат. Ви благодарам многу. Фала, Вио. Фала. Не е проблем, бесплатно. Тука ќе го вметнеме како проект. Фала многу, пријатно. Пријатно.